od moj jagol. Mislim, znači postojam. Се прашувам дали вредат стресовите и нервозите за се и се што ни се случува секојдневно и би рекла некако постојано. Кога мислиш дека едно си завршил, веќе второто нешто е пред тебе, а третото се подготвува да ти изненади и вознемири. И се така, оден воден во овој наш единствен даден живот. Понекогаш застануваш, онака попатно, и си велиш, каде е смислата, што правам, каде итам, што и како понатаму, кој крај да се фати или средина, и се сваќа дека си тука, покрај многуте други, различни сами по себе, всушност сам, заробен во работата, во мислите, во секојдневието кое постојано нешто изискува, нешто бара, се надоврзува на постојното и така тоа си тече. Срцето прескокнува, притисокот расте, а часовникот тивко и безмилосно очукува и повремено со фатен поглед подсетува дека минутите се бројат, течат како река без враќање и притоа се си минува со или без наше знаење, нешто не одминува, друго не погаѓа во душа, неочекувано не стресува, не обелува во косите и ни покажува дека сме овде само гости, немоќни пред времето што е со нас, но и утре без нас. Деновите одат, се броја датумите и се повторува. Свири радио, се гледа телевизија, шумат шумите, маркетите работат и трошат, сончево е или студено под нулата, одиш на работа и се враќаш. Се си поизморен и позрел, благо речено, и сваќаш во една минута кога доаѓа тоа, дека си немоќен и слаб пред своите болести и надрагите и познаниците околу тебе, пред некои сили кои си тераат по своји правила, те напаѓаат, пред светот кој е се подепресивен и поотуген, подалечен од човештината, пред самотијата на своето јас. Се редат слики пред тебе за тоа што било и е денес. За доброто и помалку убавото. За тие што биле, а повеќе ги нема меѓу нас. Ни не достигаат. Само спомените остануваат и подсетуваат на едно другарство, на едно време што го нема. Една ера на компјутери и технологија што е тука, сега. И кој знае што ќе донесе утре. И тоа е. Време на постојани измени. Време на промени вакви и онакви. И како велат, напредоци на секое поле. Добри и помалку добри. Во оваа се повеќе обоена наша денешница. И се продолжува да минува, да се бранува, да се развива. Старите навики стануваат демоде, а новите тренд во однос на моралноста, културата, почитувањето. Седнуваш и размислуваш. Се потсеќаш на некои години, на својата генерација, на другарството и на почитувањето, на соседите со кои се делеше речиси се. Течело доброто и убавото однесување, кога родителите биле закон и пример за децата, кога имало моралност на секој план, некој спокоен ред, кога животот поминувал помирно, кога добриот збор отворал железна порта во вистинската смисла на зборот и се освестуваш каде си денес со зрелоста во денешницава, кога ништо не е исто, а се е тука, и народ, и обкружување, и работа, и пари, толку и онолку, се едно.
Велам, се е тука, а не е тоа. Не е како што би требало според стариот закон на моралноста, кога ја нема почита кон родителите како некогаш и кон возрастната популација, кон другарите што се поредко и поредко ги гледаш, им се јавуваш и се дружиш од некое така наречено немање време. Работните обврски дома и надвор, кои се помалку те тангираат од некој чуден допир во душата. Ручекот, кој од традиција станува реткост во фамилијата, однемањето време и трката по пари таму и онаму. За културната просветеност во кино или театар, кој до вчера бил дел од неделната шема, а сега и во месечната се изгубил и си велиш да. Друго време е ова, ке не биде и пак градиш и доградуваш нешто друго. Реалноста те повлекува и усисува во секојдневието на настаните што се случуваат во некој чуден недоглед. Сваќаш. Само си единка, само си човек од крв и месо, гостин со броени денови на планетава Земја, извршител на некоја мисија која почнува така или онака за секого поинаку, но и завршува исто така. И го допира животот кој е како стакленце на ветрот. Ке тргнеш и мислиш тоа е вистинското, а на вториот свиок веќе гледаш дека нешто е труло и промашено. Одиш, се бориш, чекори смело, те тресат бури и недоследности од други кои не знаат или не сакаат да признаат што е животот, и пак нова препрека. Ја скокаш и трчаш кон целта наречена моралност. Се сопнуваш, продолжуваш пак. Се бори со тоа што мораш и е пред тебе, со тоа што не го знаеш докрај, и кога мислиш дека си стигнал до некоја цел, паѓаш, преморен и покосен во постела. Се будиш и велиш, животот е убав, живеј го денот, насмевни се, утре ке те нема. Од мој јагол. Мислам, значи постојам.